Традицијата во некои средини го надвлада разумот и во 21. век. На удар малолетничките бракови. Лани во државата биле склучени 11.066 бракови, а 90 од нив биле склучени помеѓу невеста и младоженец кои не наполниле 20 години. Освен што овие бракови имаат негативно влијание врз здравјето на младите девојчиња, тоа е и една од причините за напуштањето на образованието, алармираат истражувачите. Се повеќе средношколки настапуваат во малолетнички брак, а од тука настанува и малолетничката бременост, што за жал се случува во територија на Шуторизари, но и во околните места. Пред неколку години забележавме еден случај на малолетничка бременост, но за жал истиот случај се повтори и во следната година, односно станува збор за малолетничка бременост, која што е во 20-та недела од гестацијска недела и сакаше да изврши абортус, но комисијата која што одлучува за абортусот не сакаше да го абортира бебето поради тоа што веќе ја надминала 20-та недела за неколку дена, 2-3 дена, и од тука не сакаа да извршат абортус. За жал мораше да стапи во брак со низиниот партнер, вонбрачен брак, но после краток период таа се раздели со низиниот брачен другар и за жал го прекина и средното образование. Сметаат дека раната бременост може да ги принуди девојчињата да го напуштат училиштето без да ги завршат студиите и без потребните вештини. Тие да се соочат со тешкоти и да најдат работа, но и изложени се на висок ризик од сиромаштија. Сдружени иницијатива за правата на жените од Шуторизари често пати организираме едукативни работилници на оваа тема и гледаме колку што може повеќе да ги информираме и родителите во однос на да не бидат строги со нивните деца, за да може да разговараат отворено на одредени теми, за да не стигне до овој момент на малолетнички брак. Сметаме дека тука има клучна улога и основното образование и средното образование, од најмалата возраст да не им се наметнува, особено на девојчињата, во нивните помисли дека она треба да се омажи порано или не знам што. За сега задолжително е средното образование. Има и доволно кои што завршуваат и високо образование, но тука треба и да се вработат после нивното образование. Се со цел и кога ќе се омажат, особено девојчињата, да не бидат зависни од нивниот сопруг, доколку они го истерат целиот процес со завршување на образованието, вработување, тогаш нема да има и малолетнички брак и бременности. Загрижува и фактот што средните училишта не реагираат на малолетничките бракови, иако по закон стои дека институциите треба да одговорат на вакви случаи. Вели Сали и додава дека сите сме должни да информираме и предупредуваме. Срамот, вели, ги надвладува средношколките, па затоа совети бараат по интернет страните. Колку институциите, образованието, родителите се отворени да разговараат на оваа тема? Многу мал процент, особено кај ромската заедница, затоа често пати на ваквите средби, не само со родителите, имавме средби во средното училиште, односно форум на соученици направивме, каде што имаше буквално слободна тема за се, каде што можеа да прашаат, да разговараат, затоа што знаеме дека не разговараат задоволни информации со нивните родители, туку ќе прочитаат на интернет па колку е точно, колку не, и информираме дека може да се обратат кај нас да разговараат доколку им треба некаква информација, како и за сексуално здравје, репродуктивно здравје, да може да ги добијат најсоодветните информации за нив се пак со цел да не стигне до малолетнички брак. Има и бракови кои што се веќе договорени од страна на родителите, се уште ги има за жал, во однос на тоа дали ги прифаќаат средношколките бракови, малолетничкиот брак, зависно. Некои се приморани, а некои пак сами одлучуваат и стапуваат во брак. Детските бракови се забранети и брачната заедница не може да се официјализира доколку лицата не го исполнуваат законскиот минимум од 18 години. Во случај лицето да е малолетно, надлежниот суд може да одлучи дека лице кое што наполнило 16 години може да стапи во брак, доколку исполнува одредени критериуми за физичка и ментална зрелост, по процена од Центарот за социјални работи и здравствена институција да добие дозвола да стапи во брак.
Во последните 10 години најголем број малолетнички бракови биле склучени во 2017 година, а од тогаш навака брачната статистика за малолетнички бракови бележи пат.